Висока просечна откупна цена од 217,5 денари за килограм, с големени субвенции кои што за прва класа достигнуваат и до 80 денари за килограм и низа мерки кои што ќе придонесат за што пореална исплата на субвенциите на тутунарите. Вака министерот за земјоделство Лјупчо Николовски гледа на состојбата со производство на тутун во државата. Продолжува да ги креира политиките да стимулираме квалитетно производство. Станува збор за значена гранка од нашето земјоделство, која што обезбедува, како што кажав, екзистенција за 23.000 семејства, обезбедува приход од девизи, односно имаме од извоз на целото производство од над 100 милиони евра и е значителен доход на овие земјоделски стопанства, односно на сите луѓе кои што се занимаваат со ова тутуно производство, кое што сметаме дека треба да го поддржиме и таа поддршка да се дефинира сега согласно квалитетот и да мотивираме и стимулираме квалитетно производство.